Таков тип на девијантно однесување нема да се толерира. И откако претходно имаше дојави за таков тип на девијантно однесување, се случи таа акција и од овој момент па натаму, нели, случајот е во рацете на обвинителството, судовите и така натаму. Апсолутно сум го кажал тоа многу пати во минатото, ќе го повторам дека тоа нема да се толерира. Знаете, во минатото имавме и уште неколку вакви случаи. Меѓу другото, ќе го потенцирам и случајот со директорот на геријатрија и слично. И ги повикувам сите граѓани, бизнис заедница и останатите засегнати, доколку се жртва на ваков тип на однесување на било кој, да го пријават. Еве, ги охрабрувам тоа да го пријават, затоа што нема поголема штета за едно општество од ваков тип на девијантно однесување.